Во вестите на Емне телевизија ќе гледате. Целосно завршено асфалтирањето на кружниот тек на улицата Генерал Михајло Апостолски, кај порта Пролет во Штип. Во наредните денови ќе се постават и предвидените канделабри за целосно осветлување и одбележување на потребната сообраќајна сигнализација. Со оваквата реализација ќе се овозможи поголема прегледност и безбедност за учесниците во сообраќајот. Лицата кои планираат да учествуваат на штандовите на Штипската пастрамалијада треба да поднесат навреме барање до Управата за јавни приходи пред почетокот на настанот. Со почитувањето на Законот за регистрирање, правните лица ќе го подобрат својот бизнис, заштитат својот имидж и директно ќе ги избегнат казните. Според родителите на децата со попреченост, сензорните соби во основните училишта во Штип нема да значат ништо, ако затоа нема соодветен обучен кадар. Во спротивно, според нив може да се постигнат многу несакани ефекти и да се дојде до епилепсија кај децата со посебни потреби. Вечерва во Штипскиот Безистен ќе се одржи третиот поред Golden Talent Piano Festival со настап на пианисти од земјава и Европа. Станува збор за 45 пианисти од 12 држави, кои претходно беа победници на големиот надпревар Golden Piano Talents. Вечерва публиката ќе ужива во три концерти од 18, 19 и 20 часот. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас!